Традиционално на Ден Божик, Повардарската епархија, заедно со Обштината, приредуваат забава за лицата со хендикеп, кои се дел од Сдруженијето на лица со церебрална парализа. И овој пет црковна народната кујна ги примичили новите на ова сдружение, кој во моментов ги има околу 50. Денес повторно, по 9-ти пат, ја организираме оваа средба за членовите на сдружение на лица со церебрална парализа. Ова е само што еден чекор повеќе нанапред за да докажеме и да покажеме дека лицата со попречености се дел од заедницата во која што живеат, дека заедницата ги поддржува и во иднина ќе создава услови тие да не се чувствуваат исклучени, туку напротив, да бидат вклучени во општественото живеење. Само што ќе кажам дека денешниот ден е помогнат и од организација на жени, од активот на жените пензионерки, од сладкарската работилница Родна, а секако за ручекот и сето она што е принесено на масите се погрижи Повардарската епархија. Митрополитот Повардарски господин Агатангел вели дека православната црква ја продолжува поддршката за лицата со потешкотии во развојот, а ова е само еден начин да им се даде внимание на оние кои живеат со хендикеп. Сакаме да им го честитаме раѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос, молејќи се на Богомладенецот да им подари крепко здравје, мир и спокојство во нивните душички, во нивните срца, а на родителите огромна енергија за да можат овој тежок крст кој им го дал Новомладенецот Христос да го носат. Крстот на родителите навистина е тежок, но е скалило за Царството Небесно. Поддршката кон лицата со хендикеп од градот ја потенцираше велешкиот градоначалник Чадиев, кој најави продолжување на активностите на локалната самоуправа во оваа област. Боже да ги честитаме Божиќните празници, новата година, на децата со церебрална парализа, на нивните родители, да им посакаме многу здравје, да ги посетиме дека општина Велес стои позади нив, како и во минатото, така и во иднината ќе биде, се со една единствена цел да помогнеме на оној начин колку што можеме да помогнеме. Значи, овој ден е посебен ден за сите нас. Ова го правиме после богослужбата во црквата Свети Пантелеймон, истото ќе го правиме и во иднина. За лицата со попречености пееше и младинскиот духовен хор, предводен од Веселинка Мачарова.